Кои се браќата Миладиновци и зошто е важно да ги знаеме? Браќата Димитар и Константин Миладиновци се претставници на македонската преродба во средината на 19-тиот век. Собирале и запишувале македонски народни песни и други умотворби. Од нивната собирачка дејност се отпечатил голем зборник. Димитар Миладинов цел живот се занимавал со собирачката дејност, додека Константин Миладинов пишувал и поезија. Токму Константин е основоположникот на македонската уметничка поезија. Со неговата песна „Тъга за југ“, со која секоја година се отвораат Струшките вечери на поезијата. Браќата Миладиновци не се важни само за македонската литература, туку и за македонската историја.